Иако нашите граѓани сѐ потешко врзуваат крај со крај и се жалат дека животот е скап, според индексот на потрошувачките цени кој овозможува споредбено следење на трошоците за живот во европски рамки, Македонија заедно со Молдавија се најевтини земји на стариот континент. Ваквите анализи ги земаат во предвид цените на стоките во потрошувачката кошница, транспортните трошоци, рестораните и јавните услуги. Индексот на потрошувачките цени за живот во одредена земја, споредени со оние во Њу Йорк, покажува дека ако една земја, на пример, има индекс ЦПИ 70, тоа значи дека таа има во просек за 30% пониски трошоци. Статистиката вели дека најскапите земји за живот во Европа, а и на првите места во светот се Швајцарија, со 126,3 ЦПИ, Норвешка, Исланд и Данска. Најевтин во Европа е животот во Молдавија со 34,72 ЦПИ и во Македонија со 37,41. Тоа значи дека животот во Македонија е 37% од оној во Швајцарија. На пример, ако еден ден живеење во Цирих чини 126 франци, во Кочани тој ден може да се преживее со 37 франци. Па сепак граѓаните сметаат дека животот е сѐ поскап и дека сѐ потешко се врзува крај со крај. Нигде нема раздвиженост, продавниците се празни, пари немат луѓето. Како може да се живее убаво, не знам. Има луѓе што живеат со минимални примања, можда од 6-7 илјади месечно, како ќе истеруваат, Господ знае. Бог на помош. Тешко е многу, меѓутоа да се надаме дека ќе биде подобро. Не, не е добар живот. Зависи за кој како. Али веќината подобро живеат. Инаку, од нашите соседи, Бугарија е рангирана меѓу земјите со евтин живот и спаѓа во група со земји како Романија, Србија, Турција, Украина, Полска, Чешка, Унгарија, кои се на десетина до индексни 30 поени поскапи од Македонија.